Евана поставила касета за струјомери точно на средината од влезот на куќата на родовишанецот Миле Димитров. Оттогаш Димитров до својот двор нема пристап, ниту пак може да постави порта. Пред мојот дом се случи, нова улица се граде, од страна дали е на изградувачот, дали од непознати таква фирми, поставено е, сега дали од Евана, не знам дали е, или Жико е ставил ормарчето, ставено ми е точно на влезо од новото изградениот дом. Едноставно, значи, не можам да влезам. Значи, заградили ми го влезо, не можам со кола да влезам, не можам ништо, ни возило да ми влезе во дворо, ништо. После јас во таа лавиринта трошок, нервози, стресове, значи не сум спал јас цела недела од нервози. Веднаш од поставувањето, тој реагирал кај изведувачот и кај Евана Струмица, но не добил одговор. Ѕвоних јас дека на еден број ми дадеа, ѕвоних таму до Евана, они викат, таа не е наш проблем, откачијам едноставно, вика, таа е на општента проблем. Сега Миле не знае што да прави, бидејќи ваквото решение на Евана на него му прави голем проблем. Од Евана за случајот Велат. Запознати сме со проблемот на улицата Видео Смилевски Бато во новата населба Куклевица во Радовиш. Екипа од Евана Струмица во вторник, 21-ви овој месец, ќе излезе на увид да ја обсервира фактичката состојба, за потем да донесе адекватно решение. Информираат од Електродистрибуција.